пет нови хоспитализирани пациенти во клиничката болница Штип во последното деноноќе. Двајца оздравени и еден починат како последица од COVID-19. Починатото лице е на 79 годишна возраст. Во текот на вчерашниот ден имало вкупно 64 амбулански прегледи, но сега има хоспитализација кај 43 активни случаи на COVID-19. Од вкупниот број 17 биле вакцинирани, односно скоро 39%. Дури 77%, односно 33 пациенти се со тешка клиничка слика и имаат потреба од кислородна подршка. Бројот на новозаразени се зголемува и на територија на цела држава, а во текот на вчерашниот ден надмина 1000. Само 21 беа од Штип. Болниците се полната, конкретно во модуларната болница во Штип сега има 7 слободни места. Овде се препраќаат и пациенти од Кучани, па од таа причина модуларната таму се уште не е отворена, но ќе се отвори во случај да се пополнат местата во Штип. Во Кучани во текот на вчерашниот ден имаше 10 оздравени пациенти, но и 14 новозаразени случаи. Во источниот регион нема град кој нема активни случаи на COVID-19 и сите градови имаат над 15 активни случаи. Во Штип се најмногу, каде бројот надмина 100. Бројот на активни случаи на територија на цела држава веќе надмина 13.000, додека бројката на оздравени пациенти заклучно со вчера е 154.640.